Ловачко удружење на чувари и крадци. До кога нашата полиција ќе лаже дека оружјето е за лов? Само ние ја имаме вистината. Во нашето студио пристигна комунике и нас не фати паника. Многу сакаме да ја пренесеме и на вас. Еве ја паниката. Двајца уредници се самоубија од страф. Четворица се повредени. Се надеваме дека ви ја пренесовме паниката. А сега комуникето. Че го откорнам болесникот од здравото обштество, што само јас го создавам. Брзо, паника, спинкрик, лата си има покачен тестостерон. Во минатото прележал годушки си паници. Моги ви на ушки! Ух, пихот, јабка! Пускай по ме! Ух, пихо, ушки, пихо! Стеш Јакимовски, Тито Петковски се со нас, Градимир Јованович, во име на колегите поддршка. Ти, господине Јакимовски, ние дојавте први. Ух, пихо, ушки, пихо! Последна вест, јас се извинувам, веќе ова излегува од сите рамки на разумното. Главниот уредник... Ух, пихо, ушки, пихо! Значи, тотално сте даун. Еве, пара спорове направи. Тотални лузери. Народ сеир ни фаќе. Па у мој најцрни дани не сум имал ваков блекал. Овој пораз е демократски овердоуз, чак шо више и за мене. Ух, бе, кош, ке, бе, ка! Дечки, да не правиме гужва, наредна да таква. Не мола да се начистиме сите да не правиме гужва. Дечки, да не правиме гужва, наредна да таква. Не мола да се начистиме сите да не правиме гужва. Извинам, значи, госте се менуваат и реакција од ЗНМ има. Роберт Поповски, председателот на Здружението на новинари на Македонија, апелира, бара, овој срам да престане, цитирам, значи, овој срам да престане... Дечки, да не правиме гужва, наредна да таква. Не мола да се начистиме сите да не правиме гужва. Бара, овој срам да престане, цитирам, значи, овој срам да престане... Кај си, бе, Доналд Дак? Зошто Дак? Да не сагаш Доналд Трамп да те викам. Ами како? И што бараше овој тука? Купуваше ризли. Ти шо сагаш? А1, А2 и А3. 56 емисии. Ако направам трансфер на 3 емисии од А1 у А2 или 76 минути од А3 у А2, дали ќе ми биде програмата супер? А ако ја ги ставам овие вати уши, дали ќе ми биде по-окей? Еј, супер ова вати, ја ништо не слушам. А вие? 3 милијарди, 1905 телевизии само мој. Дај бе ми, Сирков, жити се, батали телевизии, зрачи тоа човеч. Отвори рудник, копај нешто, мермер, шо ја знам, Велекс. Супер име, човеч. Опозицијата конечно доби шеф по мерка. Ја мислам, како можам јас, со својото знање во Барселоните видиме, мога да ја вратите. И шанс да немам. Нему е бизнес. Една 30 милиона во Србија. Минус. Тоа е за која цена евро, вешни кој го продава, МПМ, обосновај, во Крвач. Мора цена да мора загуба. Германците прешакат, Боже са шо. Терални се напари, продолжа Значи, имаме каши себе, групација, но нема да питам бизнес од киноградство. А ја исклучно поведам, како бизнес. Исклучно. Што е исклучно поведам? Викам, тоа е зашто Гаспар. Или пете денари понапред за време. Му се дава Гаспар. Ја му давам вестникот на купувач. Знаете кога купувач? Никој ќе може ни да го наукуми, кој ќе го превиспува за гласувач. Со пет, со пет ќе ми мерите вас, со пет ќе ми мерите вас. Нема шанса. Оне со листа, пети ќе ми па листа. Е ми, од еден кој ќе ми се убери, ќе убери. Тој ми тези, за тоа направа сме. Ако имаш ти вас, имаш мати. Значи ти имаш мати. Ако листа кој, доволен број. Значи, и да може јутро да оте да купи.
ja ti moram da primjerim, neće, da ovo je. Kaj nam je plan, ima koja te gdje jedno se trebamo taj ta. A nije, tu naš primjeri, ti raš. U kojem ulazu što ti je primjeri, puta četiri, čitat, koliko ti ustava. Ako imaš tri primjeri, bajša pa ti pomala možeš. Znači, vreme, špic, pokrat, ajde, izmušaš. Profesionalizam. Zato je profesionalizam, zašto ja, ne se njegovim dvojstva. Ja ne, tako vas kažem, ne se što zadite zgrabam. To je zbog nervoza za bitotelnica za na, za rečem na ova. Ne za bitotelnica, po kotelnica bi se bo vreme, ko si zemljio, ova, Petra i Jorko. Jorko, da veš ti prva godina za srce, što bombo, šta ga što je, Jorko. Ne kaži preko tehnica, ne da si. Od toj aspektaciji vešao. I da se profesionalizom je najsigurna garancija da tako je za rabotom, biznisu, pazi, profitabilno. Već je profitabilno grupa cijeta, jako je veći cijeta. Znači, ajde 7 godine, treba se da dodavno da se prispitujemo. Kada šao treto, a u stvari de, a vi kako beše, te dobra sot koljari. Ima dolgi brkovi, uši kao radari, torba polna darovi, te dobra sot koljari. Dosi rejba cikeri, šitka jak di etidi, Bože Iso Čekovi. Patka, visa. Dedo mraz od konjari. Pične plakja carini. Ne se problem dozvoli, nudi celi šleperi, misirkini bataci. Hej, dedo mraz od konjari. Dedo mraz, zlato moje, ljubov ne vera. Ne može bez tebe ja za nova godina. Dedo mraz, zlato moje, živa prevara. Sal ne mordaš kako sakaš, pak ne zajeba. Zemlja taja vrda, čudni šleperi. Biljari i biznismeni, šalabajzeri. Treba taja pasat, samo volovi. Rogovi im da bi te dobra sot konjari. Boj, spala ti togu, a sami ptip ti izvidi. Pet tako evam, najšom razom, kad ne mojiš da pejiš na majčin jazik. Te dobra sot konjari. Ajle se iz kurna zim. Prima samo dolari, koga deli darovi, dedo mraz od konjari. Hej, dedo mraz od konjari. Dedo mraz, zlato moje, ljubov neverna, ne može bez tebe ja za nova godina. Dedo mraz, zlato moje, živa prevara, sal me potaš kako sakaš, pak ne zajeba. Zemlja taja vrtat, čudi šleperi, biljari i biznismeni, šalabajzeri. Treba taja pasat, samo volovi, rogovi im da bi te do vrat od konjari. Zemlja taja vrtat, čudi šleperi, biljari i biznismeni, šalabajzeri. Treba taja pasat, samo volovi, rogovi im da bi te dobra sot koljari. I to